Доктори си даваат оставка. Функционирањето на единствениот оддел за бронхоскопија во државата е во прашање, предупредуваат од СДСМ. Врвни специјализирани доктори за бронхоскопија, водејќи се од морална и етичка свест, си дадоа оставки поради одлуката на директорката Симоновска да не дозволи набавка на потребните материјали, апаратчињата Баскет во потребниот број. Дополнително, шест члена од новиот тим за бронхоскопија исто така поднеле барање до директорката Симоновска да бидат иземени од извршување на работата. Апаратчињата Баскет се неопходни за извршување на интервенциите за безбедно вадење на залетнат предмет во дишните патишта кај малите деца. Симоновска сакала да го раскине и договорот со анестезиолозите. Директорката Симоновска, почитувани, треба да одговори дали се точни информациите дека вработените на клиниката трпат мобинг. Дали е тоа уште една од причините за распад на овој оддел кој работи повеќе од 40 години? Во моментов на одделот за бронхоскопија нема ниту материјал, што го става под директен ризик здравјето и животот на децата на кои ќе им биде потребна ваква интервенција.